Крајно сме револтирани од односот на власта, узурпација на сите можни ресурси, од полиција, правдата не може да се добие во судот за Љубе Бошковски, бидејќи тој видовме дека е поткупен и со налог на државата и државните органи. Не може да бидете вие ВМРОвци. Вие сте продадени души и работите само за пари. Вашите лични интереси ги чувате, не чувате го народот. Веднаш да си одите, да си дадете оставка и да му се извините на Љубе Бошковски ако имате доблест и големина. Вас треба да ви се одземе државјанството и да ви се протерате од држава. Тоа треба да ви се направи. Вие не сте за овдека, вие не сте Македонци. Вакво нешто не се случило никогаш и никаде. Не може да го гневите човекот за тоа што си ја бранел и си ја сакал државата. Тој човек лежеше во Хаг за нас, за нас Македонците. И ние Македонците мора да му вратиме на нему. Денеска овде, секаде каде што ќе се појавиме, ние ќе ја браниме слободата и ќе ја извојуваме. На било кој начин. Реши, Сашо, оди си поубаво, имаш пари, имаш све. Остави не нас, ние да си живееме мирно и спокојно. Ние сме граѓани на Република Македонија, си ја сакаме државата. Не сакаме ништо друго. Пушти го Љубе Бошковски на слобода и дај ја слободата на народот. Како се викате? Јас сум Миле Кузмановски. Од каде си, Миле? Јас доаѓам од општина Зелениково и се гордеам со тоа што сум бранител и се гордеам со тоа што сум член на партијата Обединети за Македонија. Горд сум што сум со Љубе Бошковски. Едини човек визионер кој има голема и широка визија, која еве дојде. Ама ете, од разговорите меѓу Протугер и Јанкуловска се слуша како они имаат план да ја растурат вашата партија и они успеа во тоа. Не, не успеа. Они пробаа да не растурат, но ние испаднавме многу силни. Ние се очистивме од ѓубрињата, уствари они сами си заминаа. Ние ги избркавме, им ја покажавме вратата на културен, демократски начин. Можеме да го направиме тоа и на друг начин, но ние го одбравме вистинскиот пат. Вратата им ја отворивме на тие што не сакаат да бидат во партијата. Партијата е сега многу чиста, останаа лојалните членови, вакви членови нема ни Грујо, ни Сашо Мијалков, ни Протуѓер, па не знам ни кој друг би сакал да има, бидејќи овие сите се со душа и срце патриоти македонски кои си ја сакаат државата. Ништо лошо не сака да направат. Само да се врати мирот. Мирот во државата и спокојството, да нема секој ден убиства, да не се случуваат овие покварени работи што се случува, што ги гледаме секој ден, секојдневно, да се врати достоинството на Македонецот, насмевката. Тоа е важно, доста е со ова, доста е главата во земја. Само тоа го бараме, ништо друго.